Во изминативе 24 часа тројца ново заразени пациенти од Кочани се регистрирани и 7 оздравени пациенти. Информираат од Министерството за здравство. Од направените 680 тестирања, регистрирани се 80 нови случаи на COVID-19. Институтот за јавно здравје пак регистрираше 97 оздравени пациенти. Починати се 3 лица. Вкупната бројка на COVID диагностицирани во нашава земја од почетокот на епидемијата изнесува 21.193. Бројката на оздравени пациенти 16.397, а починати се 800 лица. Во моментот бројот на активни случаи во нашава земја изнесува 3.996, а во општина Кочани 213 активно заразени пациенти со COVID-19.